Ja simam wekom šifti, wekom šifti u babici. Jedna ta je crnoka, a druga ta je rusa. Plejadana poznati isključitelno nadareni individualci, pesnopojci, igraorci i instrumentalisti od ponovata makedonska muzička istorija, како продолжение на македонскиот раскошен колективен гений, ке го создаваат својот креативен влог во една непрекината мисија за дефинирање на посебните национални музички вредности како дел од општо цивилизацијските културни придобивки. Песните со посебни естетски и музички вредности, без разлика на периодот од нивното создавање, остануваат вистинска драгоценост и дел од културното наследство, ако оставиле трага во народната меморија. Во тој контекст, голем број интерпретаторски имиња на македонската музичка сцена и ден денес се синоним за одредени наслови на безвременски рефрени. Во оваа група на антологиски изведувачи на македонската народна песна од втората генерација, надалеку позната токму по лирски обоените мелодии, кои што никого не оставиле рамнодушен, се имињата на Кирил Манчевски, Добри Ставревски, Блага Видец, Анка Гиева. Пев во дует од време на време со мојот вујко Благој Петров Карагиле на концерти и со ова народни песни, со други интерпретатори, но по скопскиот земјотрес се создаде дуетот Виолета Крнчева и Кирил Манчевски. Јас Кирил Манчевски го познавав одамна, но сега имавме една задача голема. Требаше да се представиме на една турнеја по земјотресот во Канада и Соединетите Американски држави како дует. И на публиката многу тоа им се допадна. Прво, нашата боја. Јас имав еден сопран така посветол, додека Кирил Манчевски имаше еден прекрасен кадифена боја на гласот, со проткаена, како промукнато с малку, но една редка интерпретација. Секогаш викам дека он за мене беше неповторлив во интерпретацијата. Зошто? Затоа што кога вежбавме, ние вежбаме и се договараме како, значи, дури воздух заедно ке земиме. Заедно дишевме, би рекла. Но често пати, како во почетоците на дуетот, јас мислам дека ќе се договориме едно, а Кирил Манчевски си ќе направи некои такви мордени, фини во песната, што јас не можам тоа да го направам како млад интерпретатор. И често пати се нервирав. Но можам да кажам, не само јас, него и сите воидни на музичари со нас што беа, интерпретатори околу нас, дека тоа израсна во еден прекрасен дует, затоа што остави трага, мислам, со многу наши изворни песни снимени, станавме ексклузивци на продукцијата на РТБ во тоа време, имавме отворена врата за многу да работиме заедно, но Кирил Манчевски, освен што беше како интерпретатор за дует со мене, он беше врвен интерпретатор на изворната песна Западна Македонија. И многу сум горда што работев со него. Значи, ние не бевме само со Манчевски пријатели, колеги, него станавме малку покасно и кумство. Он ми беше кум на мојата Венчевска со мојот сопруг. Значи, станавме многу близки, би рекла, како едно семејство. Но, на жалост, Кирил Манчевски почина во својата 39-та година. Ја но ле ле.
Ако песните «Ајде сонце зајде», «Јано мори» или «Кога си тргна во тугина» неодмиливо се врзуваат за името на Кирил Манчевски, тогаш песните «Си заљубив едно моме», «Сношти минав покрај вази», «Марика мома убава» или «Сум се родил Мераклија» секако се синоним за гласот и ликот на Добри Ставревски. Иако дел од ансамблот на македонската опера, уште 20 извонредни солисти ке дадат свој исклучителен придонес во изведбата и афирмацијата на македонската народна песна, оставајќи блескави бисери во нашата фолклорна ризница, Ѓорги Божиков и Симеон Гугуловски. Блиска до народот, според тематиката или мотивот, неретко подложна на адаптација или модифицирана во зависност од умешноста на вокалната и инструменталната интерпретација, македонската народна песна од секогаш била и останала вистински репрезент и белек на карактерот на нашиот народ. По Втората светска војна, со првите восклици на слободата, по ослободувањето, со започнувањето на првите програми во тогашното радио Скопје кои се одвиваа во живо, всушност започнуваат и првите образци на авторството. 60-тите години на минатиот век се години на, слободно можеме да кажеме, творечка ренесанса на нашите простори, а во тој поглед водечка улога има така наречената битолска школа на автори, талентирани поединци и творци кои што дадоа свој белек со своето авторско творештво. Повеќе мина од нив ги запознавме во изминативе 4 па и повеќе децении преку странските медиуми. Таков е случајот со песната «Дали знаеш, мила мајко», која како рефрен ја искористи познатиот светски музичар Питер Габриел. И дури тогаш македонската јавност и пошироката публика дозна дека автор на таа песна е познатиот Христо Пулевски од Битола, многу афирмиран творец во 60-тите години на минатиот век, но ние дури во 90-тите спознавме дека такви автори и постојат. Во Битолската школа на автори мораме да ги споменеме, освен Христо Пулевски и Беа Османовски, со неговата «Мајко една си на светот», потоа Ѓорги Белџигеровски и секако неодминливиот Јонче Христовски. Неговата «Македонско девојче», авторска композиција која што е белек на Македонија и кој ќе биде белек на предходните и идните генерации, љубеници во македонската народна музика и песна, всушност е песна која што не само општо се прифати на нашите простори и на југословенските, поранешните југословенски простори, туку оваа песна се пееше и надвор од границите на Македонија, онаму каде што Јонче Христовски со своите колеги, солистите на Радио Скопје во 60-тите, па и 70-тите години и понатаму настапуваше насекаде во светот. Роден во Битола, турчин по националност, а македонец во душата, до неговата смрт во Измир, 2009 година, несудениот графички работник Ајредин Демировски во македонската ризница на народни песни ке остави околу 50 обнародени авторски композиции, меѓу кои Битола, мој роден крај, Маричеле лично девојче, Тамуле мајко близу Битола, Само ти се чудам цвето, За кого ти цути дано лицето и многу други, кои и ден денес остануваат провокација за нови обработки и интерпретации. Тој се создаде многу песни, меѓу кои најмногу, најпозната во тоа време на поле, не само на Македонија, во рамките на Македонија,
Тоа беше и во рамките на Југославија, тоа беше и во рамките надвор од цела Југославија. Значи, немаше емисија во која што, да кажеме, во рамките на Југославија тогашна, во која што неке се отпееше песната «Битола, мој роден крај». Многу ја сакаа сите, многу ја пееа, така да многумина и не знаеа дека е тоа авторска песна и дека нејзин автор е турчин по националност, но во Македонија, македонец кој подоцна се замина за Турција, чие име Хайри Демировски ќе остане запаметено не само по таа песна и по многу други песни кои самиот ги изведуваше. Имаше еден топол тенорски глас, еден прекрасен, една прекрасна дикција. Имаше срце, да кажам, за песната и да ја направи и да ја отпее. Во секој случај беше, ете, и ќе остане едно незаборавно име. Ај за свире, ели чалги. Во аналите на македонската музичка историја, Јонче Христовски ќе остане запаметен како оригинален и харизматичен интерпретатор, но пред се како автор на бесмртните композиции, создадени во духот на фолклорната традиција, кои за време на неговиот живот народот ги зеде за свој. Свирете ми чалги. Во неговиот богат авторски опус се вбројуваат и «Животе мој», а и «Засвирете ми чалги», и «Ние сме деца на Македонија», «Мој роден крај», «Ако умрам ил загинам», «Ој вардаре македонски» и други, но неговите «Едно име имаме» и «Македонско девојче» стана вистински химни за македонскиот народ. Свирете ми чалгачи. Нашиот Јонче Христовски, како врвен и кореограф, и граорец, интерпретатор во танец со години, создаде многу песни кои оставија голема трага. Значи, во дует со Трпе Череповски заедно пееа, хумористични прво песни, па потоа имав можност на првиот роден ден од мојата керка да создаде македонско девојче. Затоа што Јонче исто така имаше две керки, Невенка и Олица, и он на роден денот на мојата керка вели: «Ние треба нешто да направиме каде што ќе се спомнува македонско девојче, а тоа да е порака за сите девојчиња наш македонски». И вечерта на роденденот запеа неколку такта, Кочо Петровски беше тука, сите мои колеги музичари и така натаму на тој роденден. И тоа беше како прва средба и по кратко време Јонче веќе со Кирил Манчевски ние даде македонско девојче. Како први интерпретатори ја снимавме за продукцијата РТБ. Македонско девојче. Песна со која не идентификуваат на секаде по светот. Испејана од многу пејачи, и тоа на повеќе јазици. На англиски, германски, француски, руски и други. Но по моје тврдење, а се надевам вие така мислите, дека најубаво, најуба изведба има нашата позната пејачка, моја драга пријателка и гостинка во оваа емисија, Виолета Томовска. Сепак, соло песни што снимаше Јонче за себе, како «Ај за свирете чалги», «Едно име имаме», значи патриотски и други љубовни песни и така натаму, он им даде свој печат. Може секој да ги пее, но сепак, он даде еден прекрасен бекриски печат.
Ден денес се пеат сите тие негови песни и меѓу помладите колеги, тоа ми е многу драго. И просто би рекла дека многу од нив станаја како химна. Многу сум срекна што голем дел, значи во овие 53 години изминати на естрадната сцена моја време, ги познава сите овие луѓе што многу создадаа. Песната «Македонско девојче» ќе остане својвиден преседан во македонската народна музика. Ова е првата македонска авторска композиција, која ќе биде препеана на англиски, германски, на дански, италијански, руски, српски, на шпански, а истата на француски ќе ја препее и светски познатата Нана Мускури. Роден во Кочани и вработен како корепетитор во тогашното Радио Скопје, Стево Теодосиевски со својот ансамбл и Есма Реджепова, подоцна Теодосиевска, ке го стави својот авторски подпис на незаборавните веќе обнародени «Зошто си ме мајко родила», «Сите девојчиња», «Свадба македонска да направам» и други. Наско Джорлев, еден од талентираните македонски инструменталисти и хармоникаши, се смета за автор на стотина авторски народни песни. Со својот ансамбл издал 120 сингл и 20 лонгплей плочи, 50 касети и 4 аудио CD-а. Наско Джорлев, хармоникаш, композитор, аранжер, автор на нови македонски народни песни во духот на народната традиција. Љубовта кон фолклорот го води во Белград на факултетот каде што го изучува фолклорот, но после тоа се враќа во родната си Струмица каде што предава труба и хармоника. Многу од авторските песни на Наско Джорлев го доби епитетот «Обнародени», што представува големо признание на еден автор пред се дека со своето творештво се доближил до народот, а зборува за нивната популярност кај луѓето. Името на Наско Джорлев е значено и кога се зборува за појавата на познатите македонски пејачки имиња, како што е Петранка Костадинова, Виолета Митева, Усни Реджепови и многи други. Јас тука ете ке се присетам како мало дете, имав те 4 годинки, меѓутоа така се сеќавам кога во нашата куќа во Струмица доаѓа и се правеа сите тие проби кои ги собираше тие пејачи, па дуетот Чрчеви и така натаму, сега не ги спомнувам, за кои може да се каже дека сите тие музичките почетоци ги доживеале точно благодарение на Наско Джорлев и неговото чувство за да почувствува квалитет. Истото може да се каже и за многу инструменталисти, еве ќе набројам неколку. Тука е Ферус Мустафов, Живко Дуев, Баже Моротов, Миле Барбаровски, Иван Кочаров и други. Творештвото, тоест творечкиот опус на Наско Джорлев е голем, како што спомнав и претходно, изведуван од познати имиња од Македонија, но и надвор од Македонија, како што се Душко Кулиш, Неджат Салкович и други. Имав среќа голем дел од нив и да ги запознаам, да доаѓаат во нашата куќа дома. Именно
но и покрај она обемност на неговото творештво, програмската политика на некојашната македонска радиотелевизија не обезбедуваше негова забележителна застапеност. Меѓутоа, како што велат, нели, секогаш маслото кој ќе го помеше со вода, секогаш излегува на површина. Како да е, како што велат, нели, квалитетот е нешто што не може да се занемари, посебно кога станува збор за звуци и песни кои народот ги доживува како свој. Стружанецот Абас Цановски веќе во раните 70-ти години на 20-тиот век ќе го стави својот авторски подпис на една од најпопуларните сега веќе народна песна «Кога тргнав цвето во тугина» во првична изведба на популярната Васка Илиева. Еве, јако сум богодин, отпатував во Струга доведен да се видиме и да се представиме на вашава. Некој доста ме знае, некој не ме знае. Аз сум автор на многу песми, меѓутоа на таа позната «Цвета во тугина», која е напишана некаде во 72 година и еве живее 42 години скоро. И уште многу ќе живее, пошто нашите ја прифатија многу и се, каде што има свечаност, каде што има маса, најмалку од 20 до 4, мора да се испее, да се поднапие мало и да испее цвета. Цвета е една сторија на едно семејство сиромашко, растарлиното помеѓу печалбата и сиромаштијата. Зашто животот сака све. Меѓутоа, ете цвета така, не мислев јас дека ќе стане и така, меѓутоа напишав една сторија во тогашно време за животот наш, за жените кои остануваа сами, со оглед дека печалбата не е како денешнава. Во периодот на 50-тите и 60-тите години од 20-тиот век, на македонската музичка сцена се појавуваат надарени инструменталисти, виртуози кои подоцна својот авторски влог го ставаат во македонската инструментална народна музика со софистициран уметнички приот во нејзиното создавање. Иван Терзиев станува член на Народниот оркестар на Радио Скопје во 1951 година, а во фонотеката на Македонската радиотелевизија ќе остави низа партитури за големи оркестри за стилизирана македонска народна музика. Иван Терзиев ја направи флейтата еден вид, може би, во интерпретацијата кавалче, ја направи флейтата како еден, може би некои ќе кажат, класичен инструмент, типичен народен инструмент и доминантен во оркестарот, не само во солистичките изведби во кои он беше ненадминат, туку и во придружбата на пеачите. Во 60-тите години се снима грамофонски плочи. Македонска музика не можеме да снимаме во Македонија. Снимавме во главном за продукцијата на грамофонски плочи на Белград. ПГПР, таве, скратено се велеше. Со оркестрот овдека спремавне програма и одевне во Белград, во белградските студија, да ја реализираме таа програма и после под своето име ја афирмираја ПГП, РТБ, ги афирмира тие снимци. Се сеќавам 60-тите години, кога ја снимавне песната, легендарната песна на Александар Сариевски «Зајди, зајди, јасно солнце», Иван Терзиев направи такви убави варијации паралелно со вокалот, да продуцентот белградски од режијата по телефон канеше музичари од Белград да дојдат во режија да слушнат како се свири флејта.
Од самиот почеток, најзначаен двигател на афирмацијата на македонската народна музика во нејзината изворна традиционална форма, македонската радиотелевизија ќе биде носител и првиот промотор на авторството во истата. Во овој контекст, свој значаен придонес ќе даде и музичката продукција на македонската радиотелевизија. Како долгогодишен уредник на редакцијата за народна музика, композиторот Мате Грујовски во аналите на македонската музичка историја ќе остане забележан по голем број авторски композиции, но и по придонесот како музички продуцент во соработката со голем број имења од музичката сцена. Македонската радиотелевизија одигра клучна и би рекол историска улога во промовирањето, афирмирањето и зачувувањето на македонскиот народен мелас и македонските ново создадени песни во народен дух. Во таа смисла и би ја ставил и улогата на мојот татко Мате Грујовски, кој беше во тие, така да кажам, битни години, пресвртни години во фолк музиката во Македонија, на одговорна функција, и одигра, според многумина, многу значена улога во најбитниот сегмент, а тоа е селекцијата. Во тој процес му одеа на рака и околностите. Во тоа време знаеме дека постоеше медиумски монопол, кој од една страна може би не беше добар во поглед на либерализација на етерот. Но сепак во овој сегмент одигра една многу битна улога, улога на некаква заштита на овој многу ранлив елемент, а тоа е македонската народна песна. Токму во тоа време за кое говорам, и јас ја имав среќата да влезам на голема врата од таа фолк сцена, благодарејќи на Мате Грујовски, се разбира, и тоа по една сосема случајна околност. Јас бев член на групата Меракли како инструменталист, и во она еуфорија фестивалска во 93-та година, ние како група имавме желба да настапиме на еден таков значаен музички настан, за да си го подигнеме рейтингот. И јас, се разбира, се обратив кај татко ми со молба да ни направи песна. Он ми рече дека нема ништо готово, дека има некоја недовршена песна. Стануваше збор за песната Туѓино јабано, која ние ја слушнавме како недовршена верзија. Не бевме многу одушевени. Меѓутоа, во сите тие турбуленции, татко ми успеа да ја доврши со тој фамозен рефрен. И останатото е веќе историја. Ние настапивме со таа песна. Сосема случајно колегите не можеа да ја снимат, не беа многу можност, и јас бев принуден да влезам во студио како исполнител на таа песна. И тоа беше еден драматичен пресвет. И во мојот живот, и во мојата кариера, песната од која ние не очекувавме ништо, освен само да се појавиме на фестивал, стана навистина голем хит и до ден денес е evergreen. Миодрак Божиновски покрај незаборавните народни евергрини «Мојата серенада» во изведба на Гоце Николовски, «Свирете ми тамбури» и «Бабино девојче» со кумановските тамбураши и многу други, го става својот авторски печат и на музиката во култните телевизиски проекти на македонската телевизија, «Песна на ангелот», «Опеана вода», «Опеана вечност» и други.
да се говори за авторското дело на маестро Миодрак Божиновски Мичо, значи да се говори за еден голем автор, кој навистина остави голем белег во македонската новосоздадена народна музика. Значи, осуми на ентузијасти заедно со Миодрак Божиновски Мичо, како еден од основачите на Октет Куманово, влегува во една музичка авантура во тој период, можам да кажам, која се преточи во 30 години несебично дружење и давање, каде што маестро Божиновски направи прекрасни пред се обработки на старите македонски песни, нормално од кумановското богато фолклорно поднебие, почнувајќи од Прошета се Јовка Кумановка до Умреја Батко Ѓорѓија и навистина со преку 250 песни стимени за продукцијата на македонската радиотелевизија остави голем белег како автор пред се, како аранжер и во подоцнежниот период и како автор на непознатите песни кои ги напиша за познати пејачки имиња, како што е Гоце Николовски со Мојата серенада, моите две песни кои за почеток Бабино девојче, снимена далечната 1988 година и Свирете ми тамбури, оставија белег како песни, како авторство на Миодрак Божиновски Мичо со неговата музика и аранжманот на двете песни. Има напишено скоро 20-тина песни за мене и за други мои драги колеги, што се Маргица Антевска, Наум Петрески и голем број наши народни пејачи. Неговата улога е уште поголема ако се земе во предвид дека тој учествуваше во проектите на македонската радиотелевизија Опеена вода, а во серијалот што навистина предизвика големо внимание и ги освои тогаш престижните награди на фестивалот во Неум. Еден цел серијал кој раскошно го покажа неговиот талент и остави навистина една прекрасна музичка историја, слободно може да се говори. Мичо со својот талент, со неговите аранжмани, со неговите композиции. Инструменталист и аранжер, дел од музичката продукција на македонската радиотелевизија, Љупчо Трајковски Фис во антологијата на македонската авторска народна песна ќе остави грст веќе обнародени композиции како на пример Имали песна, Сине мој, Љубов моја ранлива, Стани сестро мила и многу други. Лична Валандовчанка на Кирчо Поплазаров, Ако сгрешам на Пепи Бафтировски, Што да таксам на Господа или Ти ме предаде со Блага Петреска, уште еднаш со Нино Величковски, Дали чека стара мајчица со Гоце Арнаудов, Свадбарска со Перо Христов, се само дел од големиот авторски опус на Миле Барбаровски. Кога веќе се спомнати еден дел од моите песни, и како човек кој од кога сум почнал да создавам само народна музика, не можам а да не ја спомнам таа 85-та година кога за прв пат се оформи Валандовскиот фестивал. Значи, тоа беа првите мои почетоци на многу млади композитори во тој период. Така да еден дел предпоставувам дека народот веќе и ги знае моите песни, бидејќи еден дел од нив се веќе обнародени. Еве, ќе спомнам како за почеток, значи, Лична Валандовчака, една песна која и победи на првиот Валандовски фестивал, па потоа се редеа многу песни, Ти ме предаде на Блага Петреска, Ако сгрешам на Пепи Бафтировски,
цела тајфа бевме Лино на Кирчо Поплазаров, Свадбарска од Перо Христов, само една песна таговна од Пепи Бафтировски исто така и може би една од најмаркантните во тој период на нашиот веќе починат Гоце Арнаудов, Дали чекаш стара мајчици и многу други песни, сега да не ги наброја. Периодот на раните 90-ти години на 20-тиот век во македонската музичка историја на нова авторска песна ќе остане еден од продукциски најплодните и најинвентивните од повеќе аспекти. Новата фолк песна кај нас почна се создава некаде 50-тите години на минатиот век. Но својот некаков легитимитет го стекна дури некаде кон крајот на 70-тите, односно почетокот на 80-тите години. Причината за тоа е што постоеше една група композитори, членови на Друштвото на композиторите на Македонија, кој има, реков, прилично ригиден став во однос на новата фолк песна. Имено, тие сметаат дека процесот на создавање на нашата народна песна е завршен и дека е тоа доволно богат и не му треба никаква надоградба. Со новата фолк песна почнаа да се занимаваат луѓе кои беа учени на високите музички школи и академии, кои не само што го носеа духот на македонската песна во својот ген, туку ги во тие школи ги учеа сите битни карактеристики на нашиот фолклор. Оттаму тие мощно, сериозно и одговорно, би рекол, се зафатија со компонирање на нова фолк песна во духот на нашата фолклорна традиција. Така настана голем број, едно завидно творештво на навистина многу издржани авторски песни кои се разбира дека ќе заземат значено место во нашата музика. Во обид да се следат тенденциите на создавањето на музичката линија и аранжманите во духот на новото време, текстовите во новата авторска народна песна сепак во голема мера го задржуваат архаизмот во употребата на поетскиот збор. Народното творештво, посебно македонската лирска поезија, народна поезија, македонската песна, е како да е пишувале безброј даровити луѓе со Божи ухание. Зашто било која песна да се земе од минатото, од лирските песни, се изработени, се искажани, се запишани со изворедно чувство на даровити македонски поети. Иако се тие безимени, тие се народни и зато може да се рече дека македонскиот човек е даровит, надарен поет. Текстовите на дел од обнародените македонски авторски песни кои кореспондираа со фреквенциите на состојбите на општествено-политичките случувања, во одредени моменти од историскиот развој на земјата станаа вистински народни химни. Еден од најпопуларните машки вокали на поновата македонска музичка историја, Гоце Николовски, ке ја отпее антологиската «Бисер Балкански» на авторскиот тим Хилми Билбил, Јован Павловски и Томислав Таневски. Истакнати македонски поети се вклучија во создавањето на тоа творештво и осведочено направија квалитативен скок во развојот на македонската на македонското музичко творештво, но и македонската поезија. Улогата на новосоздадената македонска песна пак не е само да развеселува, не е само да се пее на свадби и други поводи. Таа треба да биде и чувар истовремено на македонскиот фолклор. Таа го црпи екстрактот оттаму, но истовремено и ја подпира, затоа што денеска македонски песни создаваат квалификувани, универзитетски образовани луѓе и музичари и поети, што значи дека тие се истовремено окрепувачи на македонскиот фолклор.
Во процесот на обнародување и доближување на песната до слушателскиот аудиториум, секако дека еден од најзначајните фактори се токму гласот, уместост на вокална изведба и харизмата на интерпретаторот. Македонската музичка сцена од секогаш изобилувала со маркантни пејачки имења, кои што станаа синоним за македонската народна песна и музика, не само во македонски рамки, туку и многу пошироко. Пејачите рамномерно со инструменталистите учествуваа во создавањето на тие музички образци кои беа оригинални и кои на некој начин представуваа обновување, односно надоградување на традиционалните музички образци. Гледано од историски аспект, македонската музичка сцена на која што со децении наназад се презентираше и афирмираше македонската музика, создавана во духот на мелопоетската традиција, дури и во време исполнето со турбуленции и премрежија, кои преживува заедно со народот, сепак секогаш успеваше да го сочува својот интегритет на национална особеност. Македонската фолклорна ризница, пребогата во својата суштина, форма и израз, беше и понатаму останува неисцрпен извор за нови идејни и креативни творечки ангажмани. Све